Мими Јовановска подготвува новитет со кој наскоро ќе се појави на музичката сцена. Незиниот моќен глас ретко кога остава рамнодушен. Таа бележи и неколку настапи на фестивалите во нашата земја. Младата велешанка Мими Јовановска, која со големи чекори се пробива на македонската музичка сцена, во периодов подготвува нов материјал со кој за многу брзо време ќе се појави пред својата публика. Па да, јас подготвувам нова песна, не ви откривам ништо, нови работи. Мими досега има неколку своји авторски песни со кои има настапено на дел од нашите фестивали. Со својот моќен вокал, навистина никого не остава рамнодушен од првиот момент кога ќе биде слушната.